Сегашниот наставен режим ќе продолжи и понатаму, бидејќи пандемијата е под надзор и контрола, која гарантира безбедност за сите, изјави денес министерката за образование Мила Царовска. Зошто? Затоа што од почетокот на учебната година до денеска не надминавме 0,3% активни случаи во исто време позитивни на ученици во основно и средно образование, а на дневно ниво не надминавме 0,03. Се движи од 0,01 до 0,03 и укажува на една стабилност. Иако засега во образованието со пандемијата оди како што треба, Царовска не ја исклучува можноста од ескалирање на состојбата. Доколку има каква и да е промена или загрозување, тогаш заедно во координација со Комисијата за заразни болести, со Министерството за здравство, имаме можност да имплементираме други сценарија, но засега се укажува на тоа дека состојбата е стабилна и дека учениците се безбедни во училиштата. Инаку, според официјалните податоци, персоналот вклучен во образовниот процес е со 75 на сто аплицирани вакцини против COVID-19.